проектот е многу позитивен, дека бенефициите од проектот се јасни и недвосмислени, ќе се добие во подобрување на квалитетот на животната средина, квалитетот на водите во струмичкиот базен и ќе се добие во еден подобар квалитет на живење во самата општина. Но сепак јавноста треба да биде запозната за овој проект, бидејќи ќе се случуваат во просторот одредени активности и подоброто прифаќање на проектот е повеќе од гаранција дека истиот ќе биде и успешно завршен.